Добре дојдовте, почитувани, започнува уштедно издание на телевизискиот проект наречен Најдобриот работник. И само да ве подсетам, драги работници, вашето време на вистина доаѓа. Вие сте овде на пиедестал. Заборавете на времето на тапкање по рамо. Време е за избор на уштеден најдобар работник. А вие во меѓувреме не заборавајте. Работам, значи постојам. Шеф е блиско. Блискост. Значи, човечност меѓу нас мора да има. Мора да има. Тоа е наша, тоа треба ние допрва да го градиме, здравје во жа да го наследиме. Таткото да биде точен, таткото да биде горд на нас, да продолжиме таму он докај што застанал. И он ми вика, тато, ја и ти кинеме да демонтираме реклама. Така, ја не знам што Работиме со светласни реклами. Во моментот тотами 3D светласни реклами, монтажни кабини кои што во моментот поради ситуацијата со COVID-19 станаа доста популярни барани. А колку години имаше Павло кога првпат влезе во бизнисот, кога првпат ти беше дадена првата некаква улога? Шанса, да. Мојата прва задача пред 6 години беше јас да обработам нешто на компјутер. Да, моите познавања од компјутер тоа еш не беа многу големи, бев околу 20 години. И меѓутоа успешно се снајдов. Ние имаме, да речеме, татко кој што не поддржува во работите што ги правиме, така ме поддржи мене во тоа, која видя дека нели си го имам фатот во работите. Па ме запиша во Сивус, каде што завршив графички дизајн и од тука почна реалната моја професионална работа, која што е веќе 4 години. Значи, 4 години професионална работа, 2 години предходно учев, му учеше татко ми, му помагав, гледав како почнува да се изработува една реклама, до завршниот производ кој што го имаме, монтажа и така. Ви научи ли татко ви дека треба да се почитуваат вработените, па и да се наградуваат, кога ќе работат повеќе? Абсолютно. Не знам, во нашата република мислам дека многу има експлоатација на вработените. За наша среќа имаме татко кој што секогаш знаеше да ги почитува вработените и да ги награди. Кога бевме мали, он викаше, деца, овие луѓе не се на нас фамилија. Значи, тоа што сме ние дома, тоа не се и они тука. И мислам дека од оваа гледна страна, која гледам како он учел, како мали, може би јас ова на него никогаш не сум му го кажала, меѓутоа, еве денес, како гледам од оваа перспектива, тоа е многу битно за еден бизнес, за развој, пошто гледам како се менува времето, гледаме дека светот е отворен, луѓето многу лесно можат да се заминат, точно, точно. Да не бидат подобар тим да функционирање, ако не се допаѓа овој. И мислам дека не е секогаш дека луѓето заминуваат од оваа наша држава поради финанси. Мислам дека тоа не е така. Убаво напоменавте, мислам дека се работи тука за почета. Така. Првин човечност, човечката почет како личност, а потоа и како вработен. Да. Тие вработени, мислам, сите ние заедно, еден на друг си го носиме левот дома. Така. Мислам дека почета тука е на прво место. Да. И за крај ни кажавте некои работи што на тато никогаш не сте му ги кажале, ама да. Јас сакам да знам дали Паула веќе го прави филмот за тоа како треба да изгледа Христов графика во иднина? Мислам дека да. Не само што си го правам филмот, туку почнувам да го реализирам, да расте фирмата како што расте технологијата, како што растат поверувањето од клиентите, да бидам во тек со времето. Работам во фирма од најмала возраст. Од кога? Што значи Васил најмала возраст? Кога прв пат тата да донеса во фирма? Па, на 10-11 години. И што знаеш дете на 10-11 години? Што му кажа тата? Ништо. Ништо. Да. Значи, дека дел од фирмата ни е во семејната куќа, и нели после школа секако на работа да видиме што се случи. На работа после школа? Така. Добро. Што беше тоа на работа? Што значеше? Па, мајсторите ти даваат нешто што можеш да правиш на таа возраст. А има доста работи што можеш да ги правиш на таа возраст. Добро. И што беше првата работа? Се сеќава Васил на првата работа изработена во Христов графика? Да сецкаш некои работи нели баш интересни. Аха. Налепници нели. Добро. Тогаш повеќе работевме со печатење. Што било најтешкото нешто за вас да го научи или да го примени? Па, монтажите се доста тешки, да, и опасни.
Колку луѓе одите на место, каде, зависи од големината на рекламата. Да, значи... Така, нели, која ќе видиме од страна, изгледа тоа многу лесно, така, да. Направа. Нели, мислиме дека некој од небо ги донел буквите на место, така? Да. Како оди процесот? Минимум двајца. Добро. Тројца во пракса, која е нормална реклама, која е, имаме, нели, реклами што тежат под 300 кила. 300 кила? Да. Тоа ши се иде цел тим. Десетина луѓе. Да. Кинер, бевте вие дел од тимот кога во Битола се случи помош повикај пријател? Не, тогаш не бев. Да, добро. Да, Паола беше тогаш. Добро, што ни се случи? Може ли да ни разкажате? Ја знаете веројатно приказната? Да, таа беше и потешка од 300 кила реклама. Беа 8-9 луѓе на монтажа. Најчесто со јажиња се дига рекламата. И не можеа да дигнат ни тие 9 луѓе, не можеа. А кај требаше само знаеме каде? На втор спрат, на трговски центар, да. Аха, добро. И? И тогаш Паола се сетила на некој пријател што има кран и викна кран да дигне реклама. Значи секој со сите свои можности, така? Така. Што беше за тебе? Аха. Најголем потик. Добра. Тогаш бевме поголема фирма, една екипа беше у Охрид. Добра. Една екипа беше у Битола на монтаж. Добра. Ми се јавуваат Спортлайф, ретко се случува, денес нешто да се направи. Ми се јавуваат и викат, мора денес, упровиштив да се симне рекламата, го напуштаме дуќенот. Не се пазариле, први е денес. Да. Мора да се... Ја викам, нема кој ве шиша. Абе, мора. И он ми вика, тато, ја и ти кинеме да демонтираме реклама. Аха. Вика, ја не знам што си ги държам. Ја не знам. Ја и ти ќе отидеме. Отидовме, ја и он ја снимат реклама. Господине Христоф, кога започнувавте со овој бизнес, дали мислевте дека вашите деца ќе бидат оние кои што ќе ги внесат и ќе бидат дел од ова се, од приказната Христоф графика? Па, јас кога почнав не бев ни женет. Така да такви мисли сигурно не. Меѓутоа како доаѓа на све децата, мислам дека секој родител би сакал неговите да стапки така е, да ги одат неговите деца. Меѓутоа и ден денеска ако две од трите деца полнолетни работат во нашата фирма, јас се уште им викам, ако најдете нешто, ако ова не ве задоволува, не материјално. Среќа е за мене кога го работиш тоа што го сакаш и на крај материјално, во случај финансиски, нели, земаш така. Пари. Да. Ако не ве интересира ова, ако најдете нешто каде што ќе заработувате за да можете да живеете, нели, крајно сите ние работиме за да можеме да отидеме на викенд, така. Да наполниме фрижидер, да отидеме на одмор и така натаму. Слободно. Дали ја влијаев? Веројатно, али не, мислам, не многу нападно како услов. Они двајцата ја сака оваа работа. И ја сакат се уште. Синот, пробај едно време. Јас, тато, не се гледам нешто многу оваа работа. Добро, оди пробај. Работеше година и пол во друга фирма. И ме рихна на доручек, тато, ај по салатка и ракија, чорба да те часам, ајде. Од работа не ти прават проблем, пола сад имаме пауза. Кажи ми кон сина, па да се вратам во фирма. Може. Услов, тоа. А има и услови? Услови. Добро. Е, па, машината ја купи вради него. Аха, да. Значи, мора да научиш таа машина. Не е премногу сложена, меѓутоа мора да има познавање од компјутер, од програм за цртање, водење на канали, има компресор, има вакуум, мора и технички делови да се овладе. Он сам кажа 10%. 10%, да. Он научил тоа што ние сега го работиме во момент, значи за светлосни реклами. Јас се решив да направам куќа, затоа викам поголема, каде што ќе имам и канцеларија и голема работилница. За да кога одат во школа, училиште, добро утро, тато, ние отидовме и кога ќе се вратат, добар ден, тато, ние се вративме. Он, како машко, валја, машките се поговаат, сепак машка так, работа, да. Он од мал сам се симнуваше у работилница. Енава историите, чичко овој или чичко оној.
Зашто ова го лепиш? Зашто ова вака му правиш? Се прашуваш. За да еден ден се враќам јас излезен теренска работа, гледам доле у работилница светло. Он вика, тато вика Сивни, Сивно, направил мала реклама. Мислам дека имаше 14 години. Сечел материјал на подгер, тие што се во оваа браша. Тие што се разбираат, повеќе знаат. Тоа не е тешко, ама треба да го знаеш. И ја викам мала реклама, Сине шо е? Ја ја направил. Он направил цела мала реклама. 80 дена на 40. Покасно свати дека се што е поголемо, полесно и побргу се прави, не моли малечко. Ама гледај и ми вади прстето на машината. Поцако. Да не те видам веќе. И он кога каже, па малце не е тешка работа. Значи, само треба да си внимателен. Еве ги сега, користи лепак. Ако му прсне лепакот на чело на рекламата, таа реклама нема да би дуба. Значи, треба да знае дека кога ставам лепак, да си внимателен, така и со алат кога работим. Дали е апарат за заварување, дали е брусалка, дали е... Сега треба да се внимава. Супер. Значи сам. Да. Јас не сум готар. А Паула? Паула, она е уметнички така темперамент, она е многу креативна. Тоа е веројатно на сопругата. Она од мала црташе и кога порасна, они има среќа да добијат компјутер, мислам, на многу рана возраст, на 6-7 години. Двајцата има свој компјутер. И од мала црташе, од мала истражуваше, за да кога подпорасна, почна да иде на некој курсови. Јас кога учев, немаше тоа. Јас сум само и на компјутер и на се. Немаше. 90-тите години имаше неколку фирми. Дали да идам дома со сопругата, дали да идам на работа, дали морав да сам да учам. Да. Морав сам да учам. Паула, затоа и она работи денеска, она е главниот дизајнер. Често пати се конфронтираме. Јас сум малце, викаме, постара школа, сакам нешто да поедноставно, повпечатливо, појако, поболдирано, поизразено. Она сака понежно, посуптилно. И сега веќе сме на пола-пола, веројатно доаѓа нејзина генерација. А имаше една ситуација која што сакам да ни ја раскажете, кога беше изборот баш нејзиниот, а не вашиот, како да кажам, не заедничкиот. Тоа е првата работа нејзина, што она се јавува коментент. Наш вика, отвараме нови бутици, ни треба толку и толку реклами, идемо решение за излог и за реклама. И ја викам, Паула, повек. Повек. Паула си работи свој дизайн, ама ја, нели, не би бил јас работам, тоа ова е пред 5 или 6 години некаде, небитно. Јас веќе 25 години тоа го работам, значи тоа е мојот дел од работата. Прави Паула дизайн, ми пушта, и ја го гледам, добро. И на коментентот го пушта, ги пуштам двата дизайна, мојот и незиниот. Диаметрално спротивни, моето и незиното решение. Коментентот кој е на моја возраст, да, ле, вика, супер, одлично, добро е, тоа е тоа. После 5 минути се ја слушај, да идам дома сопругата да видим децата што ќе се. Се ја утре, да се вај. Победи другиот дизайн, вика. Шо е работа? Сопругата и децата негови, ова е тоа што го бара. Паула пресрекна, мотивација плюс. Оди, дообразувај се, значи мора да се образуваш во занетскиот дел, значи да стекнеш искуство, за да станеш мајстор, не би? Некако титула мајстор, него крајно на први бенефитот дали си обичен работник, вработен или мајстор, на први се гледа, така? Што све треба да знаеш шифот? Треба да ги знаеш и те работи. Така. Што се се прави? Ева, например, што ќе ми покажете? Јас, нели, ова ми дадовте одел, ова, нели, така, да. Може, ова мора да го имаш? Да. Значи, нашата работа е креативна, секој ден е различна, со тоа што е добро, интересно. Ако е монотоно, тогаш е... Здосадува. Здосадува. Така. Како некој во фабрика да не го навреда, на линија кога е, да. Све исто работи. Исто, едно, исто, едно, исто, да. Е, овдека не е исто. Што ќе правиме сега? Јас сум дошла прв ден на работа. Добро.
И? Ова е една од потешките работи што... Е, баш најтешката ми се падна. Посто жените работи. Добро. Што треба прецизно да се изработат. Тоа е кај нас важно. Врвот. Не само за мене, туку и за колегите мои. Mm-hmm. Значи, квалитетот е на прво место. Добро. И? Ајде, научата. И сега вака, значи. Кантот, ова го имаме сега од инокс. Во моментов што ги има. Добро. Значи постојат и од плексиглас. Добро. Што се виткаат рачно. И тоа значи треба загревање, да знаете, така? Да, за да биде прецизно изработено. Добро. Може да се направи кант и од алубонт. Многу податоци ми сова, ама добро за оние што не гледаат да научат нешто. Добро, ги учиме сега. И потоа? И значи после под него доаѓаат форекси. Добро. Се човекот имаме некој да покажеме. Добро, ќе ми покажаш. Со LED диоди, радиосветлувањата. Добро, ставаме светлички реклами, тоа е тоа. Така, јас сум дојдена прв ден на работа, светлишка реклама да правиме. Форексот си е одоздоле, на него диодите. Добро, и вак. И штрафиме. Аха. Со тоа што секоја реклама има различно осветлување. Добро. Треба да се знае, например. Аха, ај ова е тоа. Добро. Да. Помош. Би благодарам. Добро. Значи, секоја реклама си има своје осветлување. Добро. Во зависност. Mm-hmm. И сега треба ти диодите, каде се ставаат всушност? Тие се лепат на самиот форекс. Они така. Се само лепливи, само не ги појачуваме со лепа. Добро. Е, ова знам да го направам. Треба да го залепам, нешто добро. Толку ќе знам ја. Добро. От или од процес. Да. Со тоа што треба да се знае и електриката, и електрониката. Ништо. Ништо. Електрика, и електроника, на новинарство, врска нема. Еден циклус, комплетен си е тоа, за да се добие една квалитетна реклама. Добро. И сега, значи, до овде, до кај сме во процесов? Ова, до каде ова, е сега? Значи, го имаме 90% изработен. Изработен. Ова е најтешката работа, што одзема најмногу време. Ова со диодите иде во побрза во вториот, во вториот дел од работата, така? Точно. Добро. И после си доаѓа склопување. Склопување. Да. И тоа е тешко или не? Не. Не е тоа тешко. Тоа е најлесно со тоа што треба, зависно на рекламата, да се направи конструкција метална, зависи на кој објект, дали со појачување или самиот објект си кажува како да се изведе. И не ми кажавте сега која станавте шеф, како ја добивте оваа титула? Што направивте се да бидете шеф? Како се смешкате? Тоа треба да, да кажи шефот мој. Шеф, и на шефот има шеф, така? Точно. Добро. Фактички ние сме едно семејство, сите сме шефови на секој. Така функционира. Супер. Што треба да знае човек за да дојде во тимот на Христов графика? Па да има волја за работа, да има малку познавање од машини. Никој не е совршен. Така е. Си се надоградува секој дневно. Како што сум стигнал и јас со годините. Може добро да заработи, тоа им е важно на младива? Може? Може. Солидно? Да. Ако се сака, да. Да, супер. Па бујрум тогаш во Христов графика. Кога имав многу вработени, еднаш во месецот, сабота тоа било, са Вајле правиме попис на материјали 2 сата и одиме сите во кафаните. Шубава работа. 40 души, знаат скорските кафанджи, имаме големо искусство. Некако со тек на време, подароци, сватив дека може да тешки времиња, тешки времиња се со еден збор. Подарокот треба да го заслужи, нема подарок роден. Труди се овој месец, знаеш дека шефот така не вика, шефот на први, знае да пушти кој ќе видат на трансакцијата. Опа! И поише од подарок. Тоа е тоа. Тоа е тоа. А они си одат, они сами се организират. Така. После секоја монтажа имат средства од фирмата, ама буквално. После секоја монтажа, они идат во кафана, некош и ја кога се во Скопје, и јас идам со нив ќе седнам. Па не мора повод да има баш така. Роден ден за да се дружи. За да се ако нема дружба, ако нема слога, ништо. Они мене шеф не викат. Ја не сакам ни директори, ни газда, ни не сакам. Шеф е близко. Така. Близкост. Да. Значи, човечност меѓу нас мора да. Да. Мора да. А роден ден кога ви е? 19 август. 19 август. Значи со нормал. Е, ништо. Така да прашам како се слави роденденот или вас баш ве гаѓале да видите кога сте на одмор? На одмор, да, скоро сега сум за роден. Ајде со другите некој од тимот. Како се слави роденден? Роден ден
Па го славиме претежно после работа. Добро. Првин работа, да. И после работа кој колку може останува на А вие купувате некој подарок за тоа што е или? Па искрено бидам не. Не. Добро. А одите некада на како ги викаат по ново статим билдинзи. Веносите татковви на такви места каде што ќе може да се опуштите, да бидете во ресторан, па да. Па дека работата често ни носи патување низ Македонија, нема село во Македонија кај што не сме отишле град. И да, секако и не мора да е роден, нели после работа кога ќе се заврши, идеме во некој што е значително за тоа место да бидиме да прошетаме. Да седнете, да видите каква храна има тама. Да. Родендени, како се слават во Христова графика? Родендените, како и родендени, ние, како да ви кажам, не сме тие, да речам, модерни фирми да се изразам, кои што ќе слават некои фамозни родендени, нешто слично. Родендените си ги прославуваме со некоја добра пијачка во фирма, со смеа, со шала. Има време за се. Да, така. Да, секогаш. Се работата тогаш и може да се прослави родендено. Точно, точно. Така. А време за дружба? Дружба, не зборувам само како семејство, и ова пошироко во семејство, да. Што значи. Да, исто пошироко до семејство. Да, исто. Да. Мислам дека таа дружба ни е сведена, да речам, дури на дневна база. Во работилница, на пауза, на било што, сите сме еден со друг. Знаеме некојаш да излеземе исто така. Тоа не се случува многу често, бидејќи сме генерацијски... Различни. Многу, да. Има разлика во генерацијата меѓу нас, меѓутоа добро се сложуваме и одлично функционираме. Сината многу трудолюбив човек. Он работи со години во нашата фирма. Не знам како да ви кажам, сеат беше, да речеме, дечко, многу млад, кој што дојде кај нас, си побара работа, си ја доби работата, немаше многу големи познавања од тоа што требаше да го работи, меѓутоа многу се трудеше, го интересираше, сакаше да научи. Ева, да речеме, татко ми процени дека детето има фат, така би рекле поначки. И сината остана до денеска во нашата фирма, веќе има семејство, значи како што он растеше како човек, така растеше во нашата фирма. Во 10 години нема ни еднаш недојдено на работа, нема ни еднаш закаснето, одговорен. Добро. Кјутлив. Значи треба недобриот и кјутлив понекогаш да биде или? Па да. Добро. Потоа? Вреден, веројатно? Вреден и храбар. Треба храброст во оваа работа. Да, дека што значи храброст? Често се врзуваме со рокови и кога ќе имаме некоја, кога сме убрзани, дали ќе стигнеме или нема да стигнеме да завршиме работата, он е храбар и знае да каже дека ќе стигнеме, иако е, знае да се заглеј по 12, 13, 15 сати на работа, ние стигаме да завршиме работа. Вреден е. Васил каже храбар. Да, он е... Редко имаме шкакливи ги викаме, на монтажи што се специфични. Он е секојаш првиот тој. Ако е од помладите во екипа, шеф вика јас викам. Он се пентари со појас. Колегите него ги одбра, ја реков, вие одберете кој ќе биде за периодов са. Не така, да. И тоа му е признание од баш од срце. Па за наредната година или и да нема емисија за вас, еве ми дадовте потик и јас на годишно ниво ќе бирам кој бил најдобар во својата работник. И ќе го наградам онака како што јас знам, а они знаат како ја наградам. Знаат, да. Кога дојдов јас, дојдов после него. Он е пред две години пред мене. Видов дека е многу вреден. Се подсетив на моите дејства како бев. До ден денеска е прекрасен колега. И мислам дека заслужа. Откако завршив средно? Што завршивте? Хемиско. А, хемиско. Добро. И знаевте нешто за ова или? Ништо. Ништо. Ништо буквално. Од хемиско? Ништо. Буквално дојдов само така да пробам прво, пробно. И испадна дека ме ја посакав работава,
се уклопив во целава работа и си продолжив да работам во Христов графика. Супер! Што беше првата, сеќавате на првата обврска која што ви беше дадена? Па... Иако се 10 години, може да не се сеќавате, ама нешто што... Да, ама там помагам на мајсторите, нормално. Да. Што, требаше да се краде занаето? Тоа е занаето. Па занаето, да, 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 треба да се краде тој за овој занает, пошто овој занает е малку така пипав занает. Пипава работа ова. Треба да немаш нервоза прво ова работа. Значи да не те нервира жена ти од дома, да не те нервираат твоите сите ништо, или ништо, ништо, добро. Буквално. И да си доаѓаш со желба на работа и да си ја работиш работата како што треба. А роденден, значи се слават без подарок? Да. Тоа го дознавме, да, ама се слават. Да, да, да. Се части се. Се оди во кафана после работа, па, знаете да се дружите знаеме, на тој начин, знаеме, да? Да, да, да. Тоа претежно кога идеме на монтажа, завршиме со работа и си седнуваме да се одмориме, да се опуштиме нормално, да. Кога дознавте дека ќе бидете најдобар работник? Денеска или вчера? Денеска. Денеска. И што си рековте? Леле само не пред камера или? Нормално. Нормално нека не пред камера, ама тоа е. Ама тоа е тоа. Тоа е, да. Убаво ли е да еве те верификува една фирма? Каква и да, и мало семејство и големо семејство, нели на многу вработени, да те верификува дека си најдобар меѓу нив? Какво чувство? Па тоа е нормално дека е убаво. Прво им се заблагодарувам многу. На колеги, на остало се, казда. Нормално ка среќен сум, да кажам. Среќен сум? Да. Е, сега, секој најдобар работник, не знам дали сте гледала оваа емисија, има неколку награди за најдобриот. Првата награда, морам да ве прашам, жената? Да. Добро. Сопругата пазарува или вие? Ни. Заедно? Заедно. Добро. Заедно. Е, ке направите вие список. На ваше има тамо ваучер, ке има во Суперкидго, а вие со сопругата заедно во Тафталижа. 3000 денари, после таа нека доплати, ако има некој подолг список, тоа ви е првата награда. Втората награда ќе ве однесам во Пехчево и ве прашам дали сте била некој? Пехчево, да. Работно сам. А, само работно. Работ. Ама не сте биле во хотел во Пехчево, например. Не. Ето така, хотел Гогов, ќе ве однесам вас и сопругата на еден викенд, ќе ви дадат тука можност, нели, после добра работа, да се одмори најдобриот работник, викенд, полупансион, ве чека хотел Гогов, прекрасно, барам чист воздух ста и другото е ваше, како ќе си поминете таму. Третата награда вели ресторан Градина. До 6 луѓе ве чекаат во ресторан Градина на ручек или вечера со потеснато семејство. Ви благодарам. Ета, четвртата награда мислам дека ќе ја подарите на сопругата, а се вика комплетен третман во Арт студио кај Сретан Костич. Ви благодарам. Е, па нема благодарност, вие бидат останете најдобар, а наше само да ви даваме награда. Нормално дека ќе остане. И последната награда не е помалку важна, ова што го изработува завар за секоја емисија, ова е логото на емисијата, а има една мисла, ќе си ја запамтиш веројатно по оваа емисија, вика работам, значи постојам. Дали е така? Може ли ме да им кажаме на сите така. Млади, стари, така, најстари? Така. Така е, ова е ваше, јас сакам да знам каде ќе стои. Дома. Дома, каде дома? Успална соба. Успална? Да. На секое станување да ве подситува? Да, да. Да. Што можам да им кажеме на младите луѓе, на повозрастните, што да направат? Како да најдат работа? Да не плачат дека нема? Има ли работа за сите? Работа има за сите. И има добра плата, ако работа нормално. Ако се трудиш? Желја за работа прво да има. Така е. Ако има желја за работа, се остало има. Ке си дојде. Да. Да. Синат Муртезан во Христов графика беше избран за најдобар. Тој беше веќе 10 години е дел од тимот и рече дека секој од вас може да најде работа, само треба да е вреден и да ја сака работата или да сака да работи. А вие останете тука, не заборавајте и следната недела се гледаме повторно со најдобриот работник во нова фирма, со нов најдобар меѓу вас и не заборавајте ни уште нешто. Работам, значи постојам.